Kratok pregled na nastanite na Denot. За една година треба да се изгради современиот затворен градски пазар во Охрид. Данијел Колиски од Велгошт е единствен резбар во Македонија што изработува минијатури од дрво. Се намалува потрошувачката на цигари. Агенцијата за храна и ветеринарство уништила 1300 килограми небезбедно пилешко месо од Бразил. За најавените и за останатите содржини во дневникот, веднаш по временската прогноза. Останете со ТВМ. Облачно со врнежи од дошт, ветровито и свежо време со максимална температура до 11 степени имавме денеска во Охрид. Дуваше југозападен ветар со брзина до 22 км на час. Утре облачно и нестабилно со врнежи од дошт, ветровито и свежо време на Балканот и на Пиренејскиот полуостров. Во останатите предели од Европа сончево со појава на локална облачност и студено време за овој период од годината. Максималните температури ќе се движат од 2 до 25 степени. На Балканскиот полуостров умерено облачно, нестабилно време со врнежи од дошт, ветровито и свежо. Во централните предели се очекуваат и врнежи од снег, а стабилно време само во јужните предели од полуостровот, максималните температури од 2 до 18 степени. Во Македонија во четврток падна утринските температури и студени утра со температури кои што ќе се движат во интервал од минус 3 до 6 степени. Во текот на денот ќе биде умерено облачно со сончеви периоди, додека пак во северозападните, централните и во крајните источни и североисточни предели нестабилно со врнежи од дошт, на планините со врнежи од снег, ќе дува умерен засилен северозападен и југозападен ветар кој ќе достигне брзина и до 40 км на час, максималните дневни температури од 4 до 16 степени. Во Охрид во четврток умерено облачно време со повремени сончеви периоди, ветровито и свежо. Ќе дува умерен засилен западен ветар кој ќе достигне брзина и до 30 км на час. Утринската температура од 3 степени, додека пак максималната дневна до 10 степени. Во петок умерено облачно со сончеви периоди и свежо време со температура до 7 степени. Во сабота, недела и понеделник постуденото утро со температура од 0 до 4 степени. Во текот на денот ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност и потопло со дневни температури од 11 до 16 степени. Пролетна акциска продажба во Кармен Бау Центар со големи попусти на целиот асортиман на Метабо, Електромашинен, Графите, Топекс, Рехау, Верто и Мимо. Ве очекуваат многу изненадувања и бројни подароци. Акциската продажба ќе трае од 5 април до потрошување на залихите. Кармен Бау Центар. Бутик Хепи, специализирана продавница за детска облека и модни додатоци за деца на возраст од 0 до 16 години. Одличен квалитет по пристапни цени. Најнови модели на дресови од омилените фудбалски звезди. Тука се и веселите модели со ликовите од цртаните филмови: Frozen, Маша, Спайдермен, Мики и Мини Маус и многу други. За активно и разиграно детство, најголем избор на тренерки. Елегантни фустанчиња и оделца за малите дами и джентлмени. Тренди фармерки за модерни момчиња и девојчиња. За најмалечките, се што е потребно од бебешка облека до постелнини, квалитетни и нежни, како допирот на мама. Голем избор од најдобрите брендови. Брезе, Next, Pampela, Veve. Бутик Хепи. За сретни деца. 20 години растеме заедно.
Автошкола Блек врши обука за сите категории А, Б, С, Д, Е со собствени возила. Успехот на кандидатите го гарантира искусниот високостручен кадар со докажани резултати и репутација. Работиме со заштитни цени на ниво на Република Македонија, со можност на плаќање на жиро сметка или на рати. Станете вешт возач со Автошкола Блек. 046-261-664. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати, комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона Мороишта, Струга. Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ. За една година треба да биде завршен затворениот зелен пазар. Подготвителните работи за негова изградба започнаа и ќе се работи со полна пара за да се запази рокот, вели Радован Трајковски, собственикот на акционерското друштво Илинден, кој е партнер на локалната во овој проект. Проценетата вредност на административно-деловно-трговската зграда изнесува нешто повеќе од 3 милиони евра. Започна подготвителните работи околу изградбата на новиот зелен пазар. Од градежната фирма Ади Илинден, која е приватен партнер на локалната за изградба на пазарот, велат дека тие ќе траат околу 20 дена кога ќе вршат заштита на околните објекти од можни оштетувања поради градежните зафати кои ќе се прават. Потоа уште 20 дена ќе се работи на подготвување на подлогата, пошто ќе се започне со градба на објектот. Ќе се работи во летниот период. Па имавме да сега некои проблеми, ја ги разрешивме, веќе остана уште како проблем. Една линија од канализацијата треба праква да го реши. Се надаваме за неколку дена дека ќе го решат и тој проблем, па други проблеми ќе наведе. Трајковски објаснува дека на овој проект се ангажирани околу 40 на нивни работници кои интензивно ќе работат за да го запазат рокот за изградба на пазарот, кој истекува за 10 месеци. Зелениот пазар на приземјето ќе биде со вкупна површина од 1233 метри квадратни, 10 паркинг места во подземниот дел и 200 метри квадратни деловен простор на вториот кат. Проценетата вредност на административно-деловно-трговската зграда изнесува 203 милиони 059 6 денари или нешто повеќе од 3 милиони евра. Влезот од пазарот ќе биде од туристичка, а влезот за нели ќе имати подземен паркинг. Влезот ќе биде од другата страна кај тоа што е се алоциран пазарот. Мислам ќе биде модерен затворен пазар. Како што е на туристичка улица имати слика, него веќе можете да го видите. Изградбата на затворениот пазар охригјани очекува долго време. Еден ваков капитален проект беше дел од многу изборни кампањи и ветувања и најпосле започна неговата реализација.
повторно почувствуван земјотрес во Охридскиот регион во 11 часот и 42 минути. Охриѓани беа вознемирени од краток и умерен потрес. Според податоците на Европско-Медитеранскиот сеизмолошки центар, земјотресот бил со јачина од 2,9 степени, регистриран на 5 километри југозападно од Охрид, односно на 83 километри источно од Тирана. Епицентарот на земјотресот бил на 2 километри длабочина. Данијел Колевски од Велгошти, Охридско, може би е единствен резбар во Македонија што изработува минијатури од дрво. За да се добие квалитетна минијатурна творба, потребна е голема посветеност, смиреност, трпение, вели младиот резбар. Охриѓанецот Данијел Колевски, цели 15 години, се занимава со резбарство. Започнал со вајарство, моделирајќи глина, но после советот на еден негов другар, кој му посочил дека подобро би било да работи со резба, бидејќи тука може неограничено да твори, тој не се поколебал многу и почнал, како што и самиот раскажува. И тоа беше еден знак за да почнам јас. Ето, први резби кои што ми оставили најголем впечаток били во куќата на Робевци, во музеот, посебно би истакнал една од најубавите резби според мене, и таму и пошироко. Тоа е делото 4 годишни времења. Првото дело на Колевски било ликот на Свети Климент на парче дрво 10 на 20 сантиметри, плитка резба од 5 милиметри. Така почнал да навлегува во занаетот, се присетува на своите почетоци Колевски. Изработката на минијатурни дела, посебно крстови, е посебна слабост на младиот резбар. Колевски вели дека секоја работа си има своја тежина, а за изработката на минијатурните дела потребно било внимание, трпеливост и љубов. Поводен од фактот дека некој претходно направил нешто прекрасно, нешто, ај да не речам, недостижно, би сакал, реков, јас да пробам нешто, она што некоја ошкајнас го имало, за жал, може би станува збор за изумирање, да пробам да го возобновам според моите сили и можности. Тоа ми беше една од причините да пробам. И секогаш јас имам авантуристички дух, кој што сака да проба, да експериментира, да се испроба докаде можам, да пробам да сум подобар од вчерашниот јас, едноставно. Првата минијатура во дрво Колевски ја направил пред 3 години. Најмалиот крст пак што го направил е распетието, крст со големина 1,5 на 3,4 сантиметри, а направил лик на ангел 2 милиметри. Додека пак неговото прво дело со микроскопска големина било би блиски од мотив на жртвата Аврамова, односно ликот на Аврам, со големина од 4 милиметри, а по известно време направил и медалион со ликот на Свети Никола со големина на 5 денарка. Најчесто минијатурите Колевски ги прави од дрвото шимшир или зеленика. Според него тоа е најдобриот и најтраен материјал. Тој сам го изработува и алатот кој го употребува за резба на минијатурите. Неговото место за творештвото е Свети Бигорскиот манастир, каде според него се наоѓа една од најубавите резби во Македонија, иконостасот во манастирот, што е и негова вечна инспирација. Се намалува потрошувачката на цигари во земјава и регионов. На ваквиот тренд на продажба на цигарите влијаат многу фактори. Еден од нив е и намалувањето на куповната моќ на граѓаните. Во регионов се смета дека еден пушач просечно троши 18 до 19 цигари дневно. Потрошувачката на цигари се намалува, а според компанијата Imperial Tobacco, клучни причини за намалувањето на потрошувачката на цигари се куповната моќ на граѓаните, промената на цените, здравствениот аспект, а во последно време и законската регулатива која забранува пушење во затворен простор. Според директорот на Imperial Tobacco за македонскиот, албанскиот и косовскиот пазар Кирил Величковски, врз одлуката на потрошувачите помалку да пушат дополнително влијае и означувањето со застрашувачки фотографии дека пушењето е штетно. Од Imperial Tobacco посочуваа дека последното поскапување на цигарите не било заради зголемување на акцизата на цигарите, туку интерна одлука на компанијата за нејзино позиционирање на пазарот.
По повод јубилеја од 15 години на македонскиот пазар, Империјал Тобако одржа пресконференција на која обелодени дека планираат да го зголемат производството за 2017 година за 30%, што е добра вест за македонските тутунопроизводители. Минатата година оваа компанија откупила 1924 тони македонски тутун. Дел од него се користи во производството на брендовите произведени во Македонија, од кои најпознат на македонскиот пазар и најпотрошуван од граѓаните е Родео. Агенцијата за храна и ветеринарство на почетоков на месецов на граничниот премин Кјафасан запленила и на депонијата во Струга уништила 1300 килограми небезбедно месо по потекло од Бразил. Од агенцијата информираат дека станува збор за легален увоз на замрзнато пилешко месо за кое врз основа на извршениот преглед од ветеринар било констатирано дека потекнува од кланица, која во моментот на прегледот не се наоѓала на листата објекти кои се одобрени за извоз од страна на Европската Унија, односно, кој дозволата за извоз ја изгубил на 23 март годинава. Увозот на месо во земјава се врши исклучиво од одобрени земји за увоз и од одобрени објекти. Секоја пратка задолжително е пропратена со ветеринарно-здравствен сертификат со кој се гарантира безбедноста на пратката. Инспекцијските служби на агенцијата вршат задолжителна контрола на документацијата и физички преглед на пратките, а при сомнеш од пратките кои се увезуваат се земаат и мостри за лабораториски анализи, информираат од агенцијата. Понеодамнешните случувања и истрагите во месната индустрија во Бразил, Агенцијата за храна и ветеринарство вели дека е во постојана комуникација со амбасадорот на Македонија во оваа земја Ивица Боцевски, со кој на дневна основа се разменуваат информации за случувањата во тамошниот месен сектор. Во продолжение изборот вестите кои ги пренесоа светските новински агенции. Британските пратеници денеска треба да гласаат за планот на премиерката Тереза Меј за одржување на општи избори во јуни. Предлогот на Меј за одржување предвремени избори на 8 јуни се очекува да обезбеди двотретинско мнозинство во долниот дом на парламентот за да оди напред. Во пресред на гласањето Меј рече дека предвремените избори ќе ја зајакнат на најважната точка во британските разговори со Европската Унија за излезот на земјата од блокот. Опозицијската лабористичка партија и Либерално-демократската партија ги поздравија предвремените избори, додека Шкотската национална партија ги повика нивните пратеници да се воздржаат од гласање. Меј направи изненадување со повикот за предвремени избори, велики дека на Британија и треба сигурност и стабилност во пресред на минатогодишниот референдум за излез од Европската Унија. 11-те кандидати за председател на Франција го искористија продолжениот великденски викенд за мобилизација на своите избирачи да ги привлечат некои кои што се се уште неопределени, чиј број не е занемарлив. Светските новински агенции пренесуваат дека четирите водечки кандидати Жан-Лук Меланшон, Франсуа Фион, Емануел Макрон и Марин Лепен го започнаа завршниот спринт вчера со идејата да привлечат колку што е можно повеќе избирачи, но пред се да не загубат многу од оние кои имаат намера да гласаат за нив. Двајцата водечки кандидати според анкетите, Макрон и Лепен вчера во исто време одржаа митинзи во Париз. Испитувањата на јавното мислење покажуваат дека четворицата водечки кандидати се многу блиску еден до друг, па секој од нив може да се најде во вториот круг, имајќи ги предвид маргините на можните грешки на анкетите и големиот број на неопределени гласачи. Така, според истражувањето на Opinion Way, Лепен и Макрон уживаат по 22% доверба, Фион 21%, а Меланшон 18%. Италијанскиот новинар Габриеле Дел Гранде, затворен во турски затвор, почна штрајк со глад за барање да биде ослободен. Тој бил уапсен на сириската граница на 10 април. Дел Гранде е активист за заштита на човековите права и се жали дека иако се уште не е осуден, неговите лични работи како мобилниот телефон му биле конфискувани, а немал ниту пристап до адвокат. Неговите изјави на социјалните медиуми содржат барања за негово ослободување. Тој се брани дека неговите документи се во ред и дека е под постојан надзор, но тие добро и не е повреден. Дел Гранде е блогер кој има направено документ за подигање и решавање на проблемите во врска со човековите права. Северна Кореја по повод роденденот на основачот на државата Ким Ил Сунг објави пародична видеоснимка на која е прикажано како ракети ги срамнуваат со земја Соединетите Американски држави. Во видеоснимката има и кадри од последното тестирање на ракети во февруари, а потоа на тоа и се придружуваат и други ракети кои го прелекувтуваат Тихиот океан и ги погодуваат Соединетите држави. На крајот видеото американското знаме е во пламен, зад него се гледаат низа крстови на гробиштата. На државната телевизија беа прикажани и кадри од учесниците во воената парада како
аплаудираат и викаат ура, а севернокорејскиот лидер Ким Джонг Ун се смее и од поздравува. Севернокорејската државна телевизија емитуваше кадри од големата воена парада во неделата по повод 105 годишнината од раѓањето на Ким Ил Сунг, на која присуствуваше и актуелниот лидер. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно!